Пред 4 месеци означениот старт на почетокот на реализација на проектот Втора паркинг платформа во централното градско подрачје денес пред завршен министерски увид. Станува збор за реализирање на капитална инвестиција од страна на Општината Штип и Бирото за регионален и рамномерен развој преку Центарот за источноплански регион. Новата втора по ред паркинг платформа денес го блокираше накратко сообраќајот во централното градско подрачје. Навистина ми е чест што градот во овие 3 години се развива во една вистинска правилна насока. Градот е вистинско градилиште и важно е дека инфраструктурата ги следи потребите на граѓаните, бидејќи овој град постојано бара нови паркинг места, нови улици, развој на нашата инфраструктура во градот, поврзување на комуникацијата помеѓу здравствениот дом Панче Караѓозов, институциите од другата страна на реката Отиња, како театарот, спортскиот центар Џексон, судот и сите останати институции. Оваа платформа ќе има и два тротоари за пешаци во ниво, што ќе биде значајно и за лицата со попреченост да можат непречено да ја користат, но и ќе има 40 паркинг места. Што се однесува до средствата, ова е добра можност да се каже дека овој проект е добра меѓуинституционална соработка помеѓу владата преку Министерството за локална самоуправа и Општина Штип, со што на дело гледаме како се развиваат настаните со една брза, ефикасна реализација на оваа втора паркинг платформа. За мене е многу важно дека овој град, кој што е универзитетски центар, се развива преку секогаш со нови возила, нови наплив на студенти, секако и на домашниот бизнис сектор во градот, кој што постојано ја движи економијата, а и покажува дека секако ние мораме да ја следиме таа динамика на развој и на раст на градот. Лоцирана по течението на реката Отиња кај здравствениот дом Панче Караѓозов, во непосредна близина на веќе постоечката паркинг платформа. Инвестиција околу 17,8 милиони денари, од кои половината се финансирани од Општината Штип, а половината од Центарот за источен плански регион. Тоа значи олеснување на движењето на сите граѓани, како и на лицата кои имаат отежнато движење. Не само нови 40 паркинг места, туку практично ќе се добие и тротоарско хоризонтално поврзување помеѓу институциите кои ќе се наоѓаат од двете страни на реката Отиња. На овој начин, всушност, тоа беше едно од барањата на повозрасните лица и на лицата со попреченост, да се овозможи таа хоризонтална врска помеѓу здравствениот дом од една страна и фондовите за здравствено осигурување и за пензиско осигурување од другата страна. Она што е значајно, станува збор за инвестиција од околу 18 милиони денари, од кои што половина се обезбедени преку Министерството за локална самоуправа, преку Центарот за развој на источнопланскиот регион и другата половина е од буџетот на Општина Штип. Изградбата на оваа втора платформа секако е од големо значење, бидејќи ќе се намали проблемот со паркирањето во централното градско подрачје, со кој секојдневно се соочуваат штипјани, особено по растечкиот тренд за зголемување на индустриските и образовните капацитети во своевидниот центар во источниот регион.